Јован Јорговски е таму. Јован, што беше кажано на пресконференцијата? Тања, пресконференцијата беше посветена на скандалот со прислушувањето, кој пак министерот за внатрешни работи го оцени како одлика на покажува како функционирал системот на поранешниот премиер Никола Груевски. Спасовски најави дека до детали ќе се истражува која купило премата која што била поставена во правосудните институции, поточно во основното јавно обвинителство и во кривичниот суд, и за кои цели била таа поставена. Тој кажа дека ќе следува темелна проверка на сите институции и кажа дека ќе се бара одговорност од лицата кои што прислушувале и зошто прислушувале. Го повика и ВМРО-ДПМН да одговори, но и лидерот на опозицијата Христијан Мицковски, што правеле во периодот кога била поставена таа опрема. Нивните индиции се дека таа опрема била поставена во 2013 година. Спасовски кажа дека од режимот на Никола Груевски се уште има остатоци кои мора да се деинсталираат. Очекува набрзо да заврши целата постапка и пред јавноста да бидат обелоденети и имињата на лицата кои што ја поставиле таа опрема и за кои цели била таа поставена во основното јавно обвинителство и во кривичниот суд. Да погледнеме неговата изјава. Веднаш после добивањето на сознанието за можност за злоупотреба на нивните телефонски централи кои што се зафиксна телефонија во јавното обвинителство, за тоа беа информирани и јавниот обвинител на Република Македонија, беа информирани и секретарот и другите служби кои што се наоѓа таму. И гледате денеска соопшти јавното обвинителство и вчера дека отворена предистражна постапка во која што се прибираат сега доказите во делот на монтажата, купувањето, опремувањето на таа зграда. Инаку таа опрема е инсталирана во 2013 година и целата истрага која што се води, точно ќе покаже со сите анализи, со вештачење, со се останато, каде, како, врзосно на што е тоа правено и кој бил крајниот корисник на тоа што се случувало во јавното обвинителство. Така да, ние веднаш после добивањето на сознанието, тоа сме го направили. Скандалот инаку со прислушувањето во основното јавно обвинителство, прв вчера го обелодени првиот човек на обвинителството, јавниот обвинител Љубомир Јовевски, на брифинг со новинарите, кој кажа дека нивните индиции се дека неколку години биле прислушувани обвинителите во зградата на обвинителството. Подоцна тоа беше потврдено и од владата, а доцна синоќа и премиерот Зоран Заев откри дека покрај основното јавно обвинителство уреди за прислушување биле пронајдени и во кривичниот суд во Скопје. Прислушувањето денеска беше и тема на власта и на опозицијата на меѓусебни обвинувања на релација меѓу нив. На оваа тема подготвивме и прилог кој што предлагам да го погледнеме во моментов. Додека се уште се водат судски процеси за незаконски прислушувани разговори, јавноста е тресен нов скандал за незаконско следење на комуникациите, овој пат на правосудните институции. Откако јавниот обвинител Љубомир Јовевски откри дека неколку години биле прислушувани разговори во основното јавно обвинителство, доцна синоќа премиерот Заев обелодени дека покрај обвинителите, на ист начин биле прислушувани и судиите во кривичниот суд. Се работи за систем поставен во централата за внатрешната комуникација во јавното обвинителство, кое што исто така знам дека истовјетен систем е поставен во новата зграда на Скопје судот 1 и веројатно ќе кажат и каде се понатаму, уште далечната 2016 година. Некаде е тоа користено, некаде не е користено. Истрагата ќе покаже кој тоа го користел, кој тоа го злоупотребил. Јас верувам дека ги имат веќе сите наоди. Ова представува само уште еден доказ колку било пропастена Република Македонија. Од основното јавно обвинителство денеска велат дека ги проверуваат сите аспекти на настанот и работат на утврдување на евентуална кривична одговорност. Оттаму додаваат дека постојат индиции прислушувањето да било уште од 2013 година. Предистражната постапка е отворена веднаш по добиените сознанија дека телефонските разговори остварени преку фиксна телефонија во зградата на јавното обвинителство биле снимани. Иако пронајдените податоци со снимени разговори на двата хард диска од телефонската централа датираат од 2016 година, постојат индиции кои укажуваат дека снимањето траело од набавката и инсталирањето на опремата, односно 2013 година. Во таа насока се проверува и дали снимените разговори биле избришани или пренесени на друг уред. Власти и опозицијата пак со меѓусебни обвинувања за прислушувањето.
Лидерот на ВМРО ДПМН Мицковски на својот Facebook профил прстот за прислушувањето го впери кон премиерот Зоран Заев. Вчера се соопшти скандалозна вест. Обвинителството и судството прислушкувани. Тоа значи дека таму некаде некој кој денес се власт прати порака, судиите, обвинителите ги имаат во рака, со снимани разговори, уценети, им требаат покорни на политичките наредби, додека правдата се заобиколува. Од владеачката СДСМ пак возвратија дека прислушувањето е одлика на, како што велат, минатата власт. Скандалот со прислушувањето беше обелоденет вчера на брифинг со новинарите од првиот човек на обвинителството Љубомир Јовевски, кој кажа дека двата хард диска и снимањето на разговорите ги откриле лица вработени во обвинителството. А, Тања, тоа би биле сите детали, како што кажав на самиот почеток, пред околу еден час тука заврши пресконференцијата на која министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски најави дека детално ќе се расчисти со случајот кој и зошто ги прислушувал правосудните институции, поточно основното јавно обвинителство и кривичниот суд во Скопје.